Децидно е во јавно ќе кажам што ќе кажи комората во четврток, дека ние ќе бараме да средства кои што по тие услови се за нас прифатливи, да го подржат бизнисот. Второто прашање е да се најде начин со кој што капиталните инвестиции нема да можат без согласност на бизнис заедницата да се пренаменува во социјални трансфери на крајот на годината. Третото прашање е, ако се прави ревизија на договорот со Бехтел и ЕНКА, да се вклучат што повеќе македонски компании во неговата реализација. И последното прашање е да ги елиминираме сите прашања кои што ги наметнуваше бизнис заедницата во изминативе 10 години и не беа разрешени. Значи, развоен буџет немаме ние видено од 92 година и тука да мислам, секаква дискусија е излишна.